Exclusivo Velez, trilha na Pastremeliada, ova do mene je Velezkata Pita. Ova je 14. Pitijada pored. Ја нарекуваме фестивал на Велешката пита и на виното. Комбинирана манифестација заедно со хуманитарната димензија, на која нашите драги гости ќе може да ја вкусат убавата Велешка пита, надалеку позната. Не знаете да правите Велешка пита? Јас не знам, ама сум задолжен за набавки дома. Сите си ги фалат нивните пити, нели, од градовите. Јас по моје мислење мислам дека се најдобри велешки. И што има на тоа за раздевате, како се викате? Во велешката има месо и јајце. За разлика од штипската, нели, она само има јајце, мислам нема јајце. Ова е по-богата. По-богата, така. Како што кажуваат велешен. А можеш ли ма малко да ме научиш? Ќе го правим. Уште малце треба се поистегне, али ќе истегнеме ние. Да, ќе истегнеме ја. Еде така. Ова ја ќе јадам, знаеш? Не е проблем. Редиме првен мевце. Добро. Па после тоа се... Може, слободно. Од ова? Да. Еде така. И сега? Сега ставаме зетинче. Зетин, сало, зависи... Нели, кој како сака? Не, сало и кипер е сол. Е, така. Не, има и сало, само по-добро, да. Добре. Добре. Што напишано многу одамна, година и пол има и не знам кога ќе се деси тоа и не знам дали ќе се деси тоа. Значи се дека не епа така треба у срцето нешто да ти кажа, дека треба нешто да снимаш.